Сега вака, премиерот Заев утринава ја отвори можноста за влез на широка влада, колку таа е прифатлива за ВМРО-ДПМНЕ и кои се условите за влез на ВМРО-ДПМНЕ? Заев со денешната изјава за широка влада прво потврди дека на Македонија и е потребна нова и поинаква влада. Второ, мислам дека тезата на Заев потврдува уште едно нешто, дека сегашната влада и собраниско мнозинство се неефикасни и немаат капацитет да се носат со реални и сериозни проекти во време на криза. И трето, ВМРО-ДПМНЕ уште пред неколку месеци кажа дека на Македонија, посебно пред изборите, многу подобро би дошло да има експертска влада, која што ќе има капацитет да има поширока поддршка и да понуди реални проекти за излез од оваа криза која што Заев не е способен да ја менаџира. Така што, доколку експертската влада на чело со човек кој што би бил заеднички прифатлив, надпартиска личност што може да ја води државата напред до локалните избори, а потоа да се организираат предвремени парламентарни и локални избори, ние сме спремни да разговараме за таков концепт.